Денеска на 54-годишна возраст почина Анче Трифунов, поранешен претседател на Советот на општина Кочани и државен секретар во Министерството за економија. Роден е на 10 јануари 1971 година, дипломиран машински инженер кој во периодот од 2011 до 2014 ја извршуваше функцијата државен секретар во Министерството за економија, а во два наврата од 2007 до 2011 и од 2014 до 2018 беше раководител на подрачна единица на јавно претпријатие за стопанисување со стамбен и деловен простор во Кочани. Беше секретар на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кочани и учесник во Татковинската војна во 2001 година. По повод смртта на Трифунов, градоначалникот на општина Кочани Љупчо Папазов упати сочувство до семејството на починатиот. Посмртните останки на Трифунов ќе бидат погребани во сабота, 25 јануари 2025 година, на градските гробишта во Кочани.